Регионален систем за паметно известување за општинските проблеми од страна на граѓаните е регионален проект чија прва фаза се имплементира во трите земји од Југоисточна Европа: Македонија, Србија и Црна Гора. Управниот комитет, составен од претставници на националните асоцијации на локалните самоуправи, организациите на потрошувачите од трите земји и партнерската организација Милиеу Контакт Македонија, се состана на трета работна средба во Будва, Црна Гора. Партнерите во проектот се состанаа со цел да го разгледаат подготвениот бизнис план за имплементација на регионалниот модел. Исто така се дефинираат и правата и одговорностите на партнерските организации вклучени во проектот. Да се воспостави организациска структура и структура за управување со вториот дел од проектот, односно да се направат потребните предуслови за да може да се имплементира проектот. Изработени се неколку бизнис модели кои што генерално ги дефинираат сите улоги на партнерите, кои што се трите столба неопходни за еден ваков систем систематски да почне да функционира во сите држави на регионално ниво. Системот им овозможува на граѓаните преку својот паметен мобилен телефон да го фотографираат проблемот и директно преку апликација да ја информираат општината, но истовремено да следат што градските власти презеле за решавање на истиот. Да најдеме модалитет на кој начин да се подобрат услугите кои што ги нудат општините на граѓаните и граѓаните да бидат позадоволни. Тој пакет на услуги кои што би го нуделе да биде на регионално ниво, секако дека со почитување на законските прописи на секоја земја поодделно. Ќе биде потпишан и меморандум за соработка, со што ќе се постават основите за практична реализација на втората фаза. Проектот е финансиски поддржан од Германската агенција за интернационална соработка преку Отворениот регионален фонд за Југоисточна Европа и швајцарската влада. Од Будва, Црна Гора, за Сител телевизија, Трајан Ристовски.